Забелешки во однос на децентрализацијата на националните институции и валоризација на стручните звања се дел од забелешките кои представници на Синдикатот за култура и вработени во установите од областта на културата ги посочија на јавната расправа за новиот предлог закон за култура. Дел од учесниците на оваа јавна расправа, кои беа вклучени во креирањето на овој предлог закон, реагираа дека немале можност да го видат истиот пред и официјално да биде објавен на ЕНАР. Околу децентрализацијата на националните институции, каде што СКРМ има свои одредени забелешки. Исто така имаме забелешки во однос на стручните звања во заштитата на културното наследство, значи начинот на добивање и стекнување на стручно звање и распоредување на вработените на соодветно стручно звање, бидејќи знаеме дека во заштитата добивањето на стручно звање не е само работно место, туку се и поголеми работни обврски и водење на проекти и слично, и ние немаме во државава недостасува таков кадар. Сметаме дека критериумите кои што се одредени во законов се малку благи. Значи, за да станете виш библиотекар, треба да добиете 3 години работно искуство, што сметам дека е многу малку, заради тоа што доаѓам од местото каде што вршам едукација на библиотекарите од Република Северна Македонија. И сметам дека за 3 години еден библиотекар не може да се стекне со такво звање за да добие виш библиотекар. Министерката Костадиновска Стојчевска истакна дека е уверена дека со овој предлог закон сме на вистинскиот пат, приклучувајќи се кон современи тенденции кои што третираат културата како исклучително важен фактор кон општествениот напредок. Во тој контекст се артикулираат основните културни политики на современоста. Од една страна, да се зголеми поддршката што ја дава државата во подемот на традиционалните творечки и применети уметности, а од друга, да се создаде таков обштествен институционален амбиент. Новиот предлог закон за култура е испишан на 50 страници. Со предлог законот се даваат можности и лицата кои вршат стручни работи во културата во вид на занимања како што се менаџери во културата, куратори, стручни работници во областта на заштитата на културното наследство, да можат да се стекнат со правото на поволности како самостојни уметници.